Штом ќе се вработиш, стануваш дел од задолжителниот пензиски систем. Тоа е вториот столб, твојата лична заштеда за иднината. Секој нововработен автоматски станува член на вториот столб. Но има нешто важно што мораш сам да го направиш. Имаш рок од 3 месеци да избереш пензиско друштво и да склучиш договор. Ако не го направиш тоа, ќе бидеш распределен во пензиски фонд по случаен избор. Изборот го правиш според информираност. Следи ги перформансите, трошоците, пристапот. За било каква помош, МАПАС е тука. Не заборавај, важно е твоите податоци да се ажурирани. Промена на адреса, презиме, контакт. Информирај го твоето пензиско друштво. Направи го вистинскиот избор. Склучи договор и остани информиран. Бидејќи твојата иднина започнува со тебе. Во кое било време, на веб страната на МАПАС можеш да провериш во кој задолжителен пензиски фонд си член. Биди информиран и штеди на време за посигурни пензионерски денови. Агенција за супервизија на капитално финансирано пензиско осигурување.